Тимот се одговори дејствување при катастрофи на Обштинската организација Црвен Крст Крива Паланка со 5 волонтери и едно возило во текот на изминатите 2 дена активно пружаше помош на магистралниот пат Скопје Крива Паланка, граничен премин Деве Баир. Поради забраната за движење на тешки товарни возила на патниот правец Крива Паланка Деве Баир, тимот патролираше и зависно од потребите на терен, им помагаше на возачите на тешки товарни возила кои се паркирани покрај патот и се во застој, исчекувајќи забраната да биде прекината. Во координација со Министерството за труд и социјална политика, извршена е евакуација и транспорт на 8 странски државјани до интернатот Бороминков. Истите биле заглавени со возило во близина на граничниот премин. Тимот за одговор при катастрофи при Обштинска организација Црвен Крст Крива Паланка интервенираше и спаси 8 алмански државјани кои беа заглавени на магистралата Деве Баир Скопје. Ние отправен ги лоциравме како беа заглавени, а подоцна во координација со работка со МТСП успешно ги сместивме во ученичкиот дом Бороминков. Денеска се уште патрулираме на магистралата Деве Баир Скопје и моментално екипите ни се уште на терен. Во текот на изминатите денови, Кривопаланичкиот Црвен Крст дистрибуираше хуманитарна помош и огревен материјал до социјално загрозени семејства од општината.